Радикален пресврт во македонската надворешна политика, стратешки договор со Русија и членство во Евроазиската економска унија. Јанко Бачев повикува државата да направи целосна пресвртница во надворешната политика и наместо кон ЕУ и НАТО да се фокусира кон Руската Федерација. Според него ваквиот потек би обезбедил просперитет и обстанок на Македонија, бидејќи според него Русија воопшто не го проблематизира уставното име, територијалниот интегритет и суверенитет на државата. Македонија сака да влезе во една фашисоидна организација како што е Европската унија, бидејќи врв на фашизмот е вие од некој да барате да го обезличите, да го избришете од картата на нациите, и во една геноцидна организација како што е НАТО, која што гледаме во изминати 27 години наметнање на хегемонистичка политика и истора бомби практично секој ден по светот, убивајќи милиони луѓе. Од друга страна, Јове Кекиновски и Фроден повикуваат Македонија да стапи во конфедерација со Турција. Доколку власта се одлучи на ваков чекор, тоа би значило заедничка надворешна и безбедносна политика, заштита на територијалниот интегритет, но и подобрување на економската состојба. Кекиновски, како и Бачев, вели дека наместо да се чека на политичко решение, Македонија спорот со Грција треба да го решава по правен пат преку Генералното собрание на Обединетите нации. Правењето на конфедерација со Турција апсолутно не смета на нашите евроатлантски интеграции, ниту смета на нашите интеграции во НАТО алијансата. Мислам дека само помага, од причина што сепак Турција долги години е членка на НАТО алијансата, и мислам дека во тој дел многу полесно ќе одат работите. Но како за претходните, така и за актуелната владеачка гарнитура, за Македонија нема алтернатива освен полноправно членство во Европската унија и НАТО. Премиерот Зоран Заев ова го истакна неколку пати, меѓу другото и на заедничката пресконференција со германската канцеларка Ангела Меркел. Јас се надевам дека нема да имаме незгодни ситуации во Република Македонија, иако не можам да исклучам било какви заштити на било какви интереси во целиот овој регион. Целиот регион нема алтернатива освен полноправно членство во Европската унија и НАТО, а веројатно некогаш тоа и не се допаѓа некому. Пред неколку недели околу 200 интелектуалци, меѓу кои универзитетски професори, се потпишаа на писмото кое го испратија до премиерот Заев да ги прекине преговорите за името со Грција. Но напротив, преговорите земаат замафа, деновиве се очекува офанзива за конечно решение на долгогодишниот спор. Деновиве во Скопје повторно ќе допатува шефот на грчката дипломатија Никос Кодзијас, а во папката ќе го носи нацрт договорот кој се подготвува неколку месеци.